Нова година ќе извоиме околу 1 милион денари за околу 800 примероци на помагала кои што ќе им користат на членовите на Националниот сојуз на слепи лица. Се работи за говорни мерачи за притисок, говорни мерачи за шеќер во крвта, индикатори за течност, говорни топломери, говорни часовници, исто така часовници на Брајово писмо кои што треба да им го олеснат секојдневниот живот на слепи лица во Република Македонија. Како влади изминатиот период покажавме огромна грижа за лицата со инвалидност, поточно и поконкретно за слепите лица го воведовме додатокот за потполно слепи лица од 7.000 денари месечно, кои што во моментот го остваруваат над 2500 примателни на овој паричен надоместок, кој што дополнително им го олеснува секојдневието. Исто така го зголемивме и посебниот додаток за децата со инвалидност за 50% за оние кои што имаат самохрани родители, за 25% за семејствата кои што се примателни на социјална и постојана парична помош. Последниве 3 години ми овозможија преку 1000 помагала кои што на слепите се од голема значеност затоа што се осамостануваат, како што напомена и министерот, значи имаме овој пат околу 800 помагала набавени најразновидни, кои ги напомена за претежно најповеќе се потребни за мерење на крвен притисок, за шекер, индикаторите и бревите часовници, и звучни часовници, така да исто и ќе набавиме и лупи, овој пат прв пат за и слабовидните.